Значи, целиот град бил внатре, значи, опкружен со ѕидови, односно со ѕидини, и имало 77 кули, според пишувањата и описот кој што е даден од познатиот отомански, односно османлиски или турски, сега можеме да кажеме, патописец Евлија Челебија. Исто тоа, исто така, тоа е даден во описот и уште од еден патописец од Англија, кој што престојувал на овие простори, значи во 17-тиот век, така да веќе имаме, можеме да споредиме, значи и од Евлија Челебија и од англискиот патописец кој што бил на овие простори, значи може да ја имаме оваа слика, која што ете така е насликана, таа ја има и во музеот, можат нашите гледачи да ја пронајдат и на интернет, значи за Скопје, доколку бараат за Скопје, ете на Google, Скопје историја, мощна интересантна слика, кој што ни ја дава точно вистинската слика на тврдината Кале. Значи дека целиот град се наоѓал, значи, внатре, опкружен со ѕидови. Значи,